Благодарам господине Джабе Джарала, колеги пратеници од парламентот, представници на медиумите, почитувани присутни. Кога влегов во поето на таа првична средба со господин Джарала, кажам дека жалосно е што Република Македонија во 21. век мора да говори за слобода на избор, за слобода на говор. Тоа се последици на режимот на Никола Груевски. Инаку, точно е, сите процеси од пржинскиот договор се отпочнати, но е факт дека ниту еден не е до крај завршен. Дали ќе има избори на 5. јуни, за жал, тоа ќе го кажат или ќе го соопштат тие кои што го мониторираат и го менеджираат пржинскиот договор. Не е прочитан избирачкиот список, тоа е факт. Груевски продолжи понатаму да глуми дека е премиер, при тоа заборавајќи дека се работи за човек кој што е политички пензионер. Повеќе од 120.000 избирачи на избирачкиот список се спорни. Ги има во податоците на Министерството за внатрешни работи и само во една база. Каде се овие гласачи? Зошто постојат на избирачкиот список? Треба да каже Државната изборна комисија. Нема договор за медиумите. И ако направите една анализа на постапките на Груевски и на ВМРО ДПМН, ќе видите дека основата на владењето на Груевски е на оние 3П. Значи, злоупотреба на пари, каква таква контрола од страна на опозицијата има преку дополнителниот министер во Министерството за финансии. Пендрак, генералниот секретар на СДСМ, е министер за внатрешни. Некаква контрола имаме, ама за пропагандата е тука Никола Груевски не попушта. Тоа е она третото П, за кое што воопшто не сака да разговара. Македонскиот гласач треба да изрази слободна волја на изборите. Значи, тој треба да дојде до сознание дали проектите на едната или на другата страна се од обштествен корист, а не преку владените пропаганди да се влие на начинот на или создавањето на мислење кај гласачите за кого би гласале. Гледате дека Сваровски судството и понатаму функционира. Одлуката на Уставниот суд е јасна дека е во функција на Груевски и на притисокот на Груевски и на ВМРО ДПМН. Па видите, почитувани присутни, специјалното јавно обвинителство покрена обвинение за злосторничко здружување кое што имало за цел да злоупотребува власта, да врши уцени, закани и притисоци, се со цел да остане на власт. Како овие луѓе, прво осомничени од овој процес, ќе бидат на слобода и ќе учествуваат на избори? Не само што можат да влијат на сведоците, тие и текако можат да влијат на изборниот процес. Јас сум убеден дека се брза од страна на Груевски час поскоро да оди на избори, затоа што, убеден сум, секој сабајле кога се буди, првата информација која што ја бара од службите, дали Кати Сајанева има закажано пресконференција, не баре случајно, во врвот на тоа злосторничко здружување, Кати Сајанева не покрене некакво обвинение против него. Тука завршувам, гледам дека Џабер дава сигнал. Се додека не се исполнат сите овие услови за кои што гарантираше меѓународната заедница, веројатно Македонија не е подготвена да оди на избори. И уште една работа сакам тука да потенцирам пред медиумите. Класичен спин, тука ќе потврдат и моите колеги, кои што се председатели на политички партија до опозицијата, класичен спин на Груевски е дека опозицијата не е подготвена да оди на избори. Па Македонија е во постојан, во континуитет сме во избори. Опозицијата е секојдневно на терен, тоа можете да го видите. Ние сме за избори подготвени, но сакаме да одиме на избори на кои што слободната волја на граѓаните ќе биде изразена на собствен, на начин кој што ќе биде по собствена желба и волја на гласачите. Ние сме спремни да одиме на избори и кога тие кои што го мониторираат овој процес, тие кои што го менеджираат овој процес, не излезат да кажат дека во Македонија нема избори, нема услови за избори, апсолутно ние на такви избори не треба да одиме. Благодарам.